СДСМ молчи за партиската забава на ДУИ во Липково. ВМРО-ДПМНЕ обвинува владеачката партија дека се плаши да реагира на прославата на коалицискиот партнер, за да не ги наруши односите во владата. Според опозицијата, вчерашниот настан е доказ дека ДУИ го има главниот збор во владината коалиција. Ниту Ковачевски е премиер на оваа држава, ниту СДСМ е стожерната партија во владата. Ниту Ковачевски е лидерот на нацијата, ниту СДСМ е државотворна партија. Ова е пораката која што ја пратија СДСМ. Од ДУИ пак велат дека нема ништо спорно во вчерашниот настан, со оглед на тоа дека откривањето на споменикот на ОНА во Слупчане не е партиска активност и биле запазени сите процедури. Тоа беше активност на општина Липково, која според моите информации ги има запазено сите формални процедури за изградба на споменик во општината, со одлука на советот, со сите понатамошни одлуки за споменик кој што е во рамки на локалната власт и ние бевме поканети како гости. Од владата пак велат дека тие не се надлежни за спомениците и дека одлуките за нивно поставување е во рацете на општините и собранието. Во случајов се постапува според Законот за меморијални споменици и спомен обележја, за што се надлежни собранието или општините. Владата преку Министерството за култура не учествува во постапките за донесување одлуки за подигнување на споменици и спомен обележја. Од Алијанса за Албанците и од БЕСА молк по вчерашното откривање на спомен обележјето во чест на загинатите војници на УЧК. Телевизија 24 ги праша каков е нивниот став и дали биле поканети на забавата, но досега одговор нема.